Добар ден и добредојдовте во уште една нова Телма Амбуланта. Сите сакаме да имаме убава и здрава коса. Упаѓањето на косата, меѓу другото, влијае и на психата на луѓето, се јавува од различни причини. Може ли да се спречи овој проблем, ќе ни појасни професор доктор Андре Петров, дерматовенеролог во Аџибадем Систина. Професоре, добар ден, добредојдовте во Телма Амбуланта. Добар ден, ви благодарам на поканата. Некој од нас има густа, некој ретка коса. Кај некој влакното е дебело, други имаат тенко влакно. Дали сето тоа е условено од генетиката или пак можеме на некаков начин да влијаеме на состојбата со косата? Да, во право сте дека тоа е условено од генетиката, како што многу други работи се условени од генетскиот потенцијал на личноста, така и квалитетот на косата е генетски диктиран. И затоа имаме луѓе кои имаат многу коса, имаме луѓе кои имаат малку коса заради тоа што таков генетски потенцијал наследува од своите родители. Тоа не значи дека задолжително ако едниот родител или немал коса дека задолжително по дефолт што се вели и децата ќе бидат со послаба коса. Или па обратната варијанта доколку имал многу коса дека тоа така се наследува и нема да имаат никаков проблем, зависи од која комбинација на гени ќе биде наследена. Често пати знаат и да се вкрстат, често пати некој рецесивен ген да наследиме. И тоа е нешто на што не може да влијаеме. На генетскиот материјал кој го наследуваме не можеме да влијаеме. Меѓутоа, секако дека може да се влијае, да делот работи да се подобрат во текот на животот. Денес модерната медицина нуди многу можности, но во суштина не можеме да излеземе надвор од границите на нашите гени, на нашиот генетски потенцијал. Сите корекции што може да се направат во рамки на она што реално е возможно кај индивидуат. А колку е животниот век на едно влакно? Денови, месеци, години? Години. Животното влакно, зборувам за терминалните влакна на скалпот, значи на главата, некаде 2 до 3 години. Едно влакно живее 2 до 3 години и потоа се заменува. Тоа е циклично обновување на влакната. Значи, нормално по известно време да падне. Да, нормално е да падне и на негово место дојде друго влакно, ново влакно, кое исто така има животен век од 2 до 3 години и тоа е така оди во циклуси кај секоја индивидуа. Значи, кај секоја личност. Луѓето погрешно сметаат дека ако падне влакното и тоа е некоја страшна работа. Не е тоа страшна работа, нормално е дека во животот влакната подлежат на циклус на промена на секој 2 до 3 години на местото на постоечките се јавуваат нови влакна. А колку нормално влакна дневно би требало да паднат од главата, од скалпот? Генерално ние зборуваме дека 50 до 100 влакна се некоја нормална, да кажам, појава, особено во летниот период, особено сега, јули и август, кога влакната повеќе опаѓаат отколку во остатокот од годината. Тоа се циклуси кои циклични влијанија кои се поврзани со температурните услови и така натаму. Меѓутоа, кога ќе му кажете на еден пациент, нормално е да ви паднат 100 влакна, ми кажа, чекај бе, докторе, како е нормално 100 влакна да ми паднат од главата во еден ден? Личи многу. Меѓутоа, најголем дел од тие ние не ги гледаме, заради тоа што тоа е нешто што невидливо се губи, дел при чешлање, дел при спиење, дел во текот на денот. Така да, како што од кожата нормално е да оние површни клетки од епидермот отпаѓаат во една невидливо лупење што се случува, така е нормално да и влакната се менуваат во текот на денот и до тој број на влакна се смета дека тоа е една нормална состојба. Се што е повеќе од тоа е нешто што треба да укаже дека нешто се случува и дека треба да се бара некаква друга причина за опаѓањето на косата и дека не е тоа нормалното физиолошко обновување на косата, тој циклус на влакната низ кој поминува. Кои причини можат да доведат до проблем, до опаѓање на повеќе од 100 влакна во текот на денот? Дали некои ендокринолошки проблеми? Веќе започнам со тироидната жлеза. Може. Професоре, бидејќи голем дел од жените имаат ваков проблем и најчесто првите симптоми ги забележуваат со опаѓање на косата. Често е тоа. Многу често, сосема сте во право, голем дел од луѓето кои имаат нарушување на функцијата на тироидната жлеза, хипертиреоза, да речеме, имаат проблем со опаѓање на косата. И тоа е нешто што дури прво го забележуваат заедно со оние други, да кажам, апетитот, потење, не знам, малаксалосите, тие работи кои се пропратни симптоми.
и кога веќе ќе направат испитување гледаат дека има некаков проблем. Често од колегите кои работат од нуклеарна медицина со тироидната жлеза, потоа не ги препраќаат ваквите пациенти да тој период, но дека се нормализираат тие хормонални функции, дадеме некоја подкрепувачка терапија за да може да се спречи на тамошното опаљање на косата. Меѓутоа, она што сакам да ги успокојам и вашите гледачи да знаете дека тоа е реверзибилна работа. Тоа не е нешто што е трајно, дека со нормализирањето на хормоналните функции се враќа нормалната косматост. За тоа треба малку време, не може да биде да настане веднаш, но тука не се работи за така наречената ожилна алопеција или цикатрицилна алопеција, кај што влакното е уништено. Влакното постои, меѓутоа заради тој хормонален бран кој се случува во организмот има него зголемено опаѓање. Ние тоа го нарекуваме еден ефлувиум, еден кој може да биде или во фаза на раст или во фаза на терминалното влакно веќе кога е формирано. Може ли тоа да се процени дали е коренот на влакното жив или не? Може. Може тоа да се процени. Се прави едно едноставно испитување, кое некогаш тоа беше единствено трихограм. Значи се земаат неколку влакна, се корнат со еден селотеп. Тоа е така доста личи вака примитивно, кој ќе го кажете. И непријатно е. И потоа се гледаат под микроскоп, се гледаат какви се влакната. Но денеска има една друга метода која ние користиме вообичаено за проценка на бемки, се вика дермоскопија, а која користиме за проценка на влакната се вика трихоскопија, кај што со тоа е денес се популарно и трихоскопијата возможува да се тие влакна, да се види во која фаза се, да се види каква е состојбата, да се види, има одредени маркери, показатели кои кажуваат на тоа што би можеле да очекуваме во следниот период и така натаму. Кога некој има проблем со паѓање на косата, обично добива совет од дерматологот да ја мие косата со шампон против габички. Габичките се честа причина за косата? Честа се габичките, особено кај децата. Кај децата тоа е едно од најчестите причини за паѓање на косата. И има различен тип на габички. Значи има габички кои се така наречени човечки специјаси кои живеат кај луѓето и кои прават минимално воспалување ме доведуваат до опаѓање на косата. Има и тие што се кај оние кои имаат домашни меленичиња, кучиња, мачиња и така натаму, кои се антропофилни специјаси кои не предизвикуваат никакви проблеми кај кучето или кај мачето, ама кога се пренесат на човек може да предизвикаат дури абсцеси, воспалителни промени големи кои исто така доведуваат до опаѓање на косата, така да габичните инфекции се нешто што треба да се исклучи кога има проблем со опаѓање на косата, бидејќи тоа е наједноставно за третман. Ако некој опаѓање на косата се третира едноставно, тоа е опаѓањето на косата од габична инфекција, затоа што е инфекција и затоа што со сузбивањето на инфекцијата се решава и проблемот на опаѓање на влакното. Дали некои болести, како што се автоимуните, може да доведа до опаѓање на косата? Има доста автоимуни болести кои предизвикуваат. Прво, има една болест која опаѓање на косата која се смета дека е од автоимун карактер, тоа е алопеција ареата, ја нарекуваме ние. Тоа е нешто што опаѓа во кругови? Опаѓа во кругови. Значи може да биде еден круг, значи солитарен, може да бидат повеќе кругови. Тие може да доведат до опаѓање на целата коса, а кај некои луѓе може да доведат и до универзална алопеција, до опаѓање на сите влакна на телото. Значи такви, тоа е една максимално негативна варијанта која може да постои, која е без здравствено влијание за општата здравствена состојба, ниту е сериозен естетски и психолошки проблем. А оние кои што има, да речеме, витилиго, бели флеки по телото, може ли да очекуваат и проблем со косата? Можно е, бидејќи витилиго исто автоимуна болест, како што е алопеција ареата, и можно е да се случува таков тип на опаѓање на косата, кај што се поклопуваат, да речеме, две или три автоимуни болести кои се јавуваат заеднички, како што е, да речеме, Хашимото тироидитот, кој има сличен механизам исто така како начинот на настанување на витилиго или на алопеција ареата. Така да можно е да се искомбинираат и неколку автоимуни болести, бидејќи во принцип се јавуваат автоантитела, антитела према одреден дел на телото, без некоја јасна причина зошто тоа се случува. Некои кои што имаат ваков проблем прават анализа на влакното за присуство на тешки метали. Порано ги праќа во странство тие примероци. Да. Може ли изложеността на тешки метали да доведе до косопат? Да, тоа е токсично опаѓање на косата, да речеме, кое е можно и од тешки метали. Можно е од луѓе што прскаат, да речеме, со овие пестициди, кои често пати сме имали такви случаи да се јават. Можно е токсично опаѓање на косата од изложување на било каква
химикалија, оние кои што ја одредени јаки фарби и така натаму може да, да настане опадјање на косата, меѓутоа во суштина тоа не значи дека универзално правило е дека, дека треба да пратите да се најде, ако има изложеност на тешки метали, дека тоа е баш задолжително секогаш поради тоа. Треба да се провери, не е лошо да се испита. Испитуваме и понекогаш и други работи, влијање на некои, речеме, други составни делови во, во организмот, како што е железо, и така натаму. Значи витамини, минерали. Витамини и минерали кои исто така нивниот дисбаланс може нивниот дисбаланс да да доведе до засилено опаѓање на косата, како што тие се битни, да речеме, за функциите на крвта, за функциите на други ткива, така се битни за функциите на растот на косата. Ги споменавте фарбите за коса. Што е со она секојдневно фенирање на косата, па потоа пеглање? Тоа е нешто што чешлање онака агресивно. За да исправиме косата, може тоа да доведе до проблем? Да, тоа е прави големи проблеми, прави нешто што ние го нарекуваме тракциона алопеција или одвлечењето само, особено од нивните силни четки и кај кај личности кои сакаат косата да ја носат врзана, цврсто врзана во, во репче, значи цврсто врзана, така од естетски аспект тоа се изгледа многу добро, меѓутоа тоа цврсто врзување на косата, тоа тегнење на коренот на влакното може да доведе до негово испаѓање. И кај личности кај кои тоа има некој вид на тик. Има личности кај кои раката е ностоп, во, особено кај деца, во коса и постојано влечат некој од влакната. И тогаш родителите се грижат, кај дојдат, кај речат, ове докторе, дали е, имаме куче, дали е од кучето, дали е алопеција, реата, имунолошко опаѓање, па ќе сватите на крајот како ќе ги земете податоците дека на детето раката му е постојано во коса, дека тоа постојано ги влече влакната и дека е еден вид на тик кој треба помеѓу другото и со психолошко едно советување да се надмине. А тоа е нешто што се кога ќе престане агресивната травма ќе помине. Исто тоа важи и за фенирањето, сите оние агресивни процедури кои денес се повеќе се прават во желба за што поубав изглед, ја сушат косата, ја прават надгради, прават исто така, прилепуваат на влакното на косата, цели прамени. Тоа неколку случаи се видел што тоа доведува до опаѓање на косата заради тоа што го прави потешко влакното и доведува до таа така наречена тракциона алопеција, одвлечењето влакното кое е тешко испаѓа и она влакно на кое е тоа налепено. Професора, зошто некогаш девојките и жените кои што немаат редовен менструален циклус имаат влакнетост по телото, а истовремено проблем со паѓање на косата? Па заради тоа што тоа е во на некој начин е иста е оската хормонална која тоа го предизвикува. Опаѓањето на косата на, да речеме, на одредени делови кои што има терминални влакна, заедно со зголемениот раст на влакна, хипертрихозата на лице, на други места со нередовниот менструален циклус, вообичаено е нешто што е врзано со влијанието на хормоните на тестостеронот. Тестостеронот е машки полов хормон кој влијае. Тука ќе погледнеме еден блок реклами, а веднаш потоа почитувани продолжуваме со денешната тема амбуланта. Со професор доктор Андреј Петров, дерматовенеролог во Аџи Бадем Систина, денеска зборуваме за причините за опаѓање на косата, но и начините за решавање на овој проблем. Вториот дел од денешното издание на Телма Амбуланта ќе биде контактен, почитувани 3076677 е телефонскиот број на кој што можете да се вклучите во програма, а јас од режија добив знак дека веќе имаме гледач кој што очекува да постави прашање. Добар ден за него. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до вас, поздрав до докторот. Благодарам. Имам внука, 21 година, страшно ја опаѓа косата и полицистични јајници. Примаше некоја од ендокрино некоја терапија, во моментот не се сеќавам, две врсти на таблети и се уреди циклусот, меѓутоа косичката уште и паѓа и со пандемијава немаше шанси да отиде да и се продолжи терапијата. Дали не изе косата и паѓа од полицистичните јајници и што понатаму да правиме, знам дека хормонален статус јехо, меѓутоа што понатаму со косата, кој шампони и што да употребува, дали постои нешто што може да ја помогне, страшно е како келјавост има на почетокот на челото тука. Така.
тоа е веќе како проблем, како... Така, секако, секако, естетски, психолошки. Ви благодарам за вклучувањето во Телма Амбулант. Пробегате, професор. Вашето прашање сосема на место и е точно констатацијата што е како прашање поставивте, практично риторичко прашање, дали опаѓаат од полицистичните јајници? Да, полицистичните јајници, заради тоа што лачат хормони, доведуваат до низена манифестации на кожата, тоа се значи опаѓање на косата, појава на акне, хипертрихоза зголемена, што е малку парадоксално личи на зголемена на влакнатост на други делови на телото, наму каде што не би требало да ја има вообичаено. Сето тоа е резултат на еден хормон кој е машки полов хормон, се вика тестостерон, кој го имаат и жените и кој кај личности со нередовен циклус, кога тие, да кажам, флерови во циркулацијата одат од хормони доведуваат до зачестено опаѓање на косата и така натаму. Терапијата е хормонална терапија пред се. Предпоставувам дека и заради полицистичните јаници дале некој ниско дозажен естроген. Вообичаено ние го даваме Диане 35, кој е и во Македонија и во Америка е одобрен за во протоколите за терапија на опаѓање на косата и на акне. Значи не е само контрацептив, како што мислат најголем дел од луѓето, туку е неговата индикација се и акне и опаѓање на косата. Го даваме кај млади девојки, кај млади жени во период од 6 месеци, заради тоа што ако тој се зема прекратко, ефектот од неговото дејство ќе биде многу послаб. Треба време за да направи задоволителен ефект. Често пати се комбинира и со други препарати кои не се, да речеме, хормонални препарати од типот на естрогени, меѓутоа се, да речеме, препарати од типот на спиронолактон, еден диуретик кој има силни антиандрогени активности, исто така се комбинира добро со овие естрогенски препарати. И локално, оно што ме прашавте да завршиме, јас ви советувам да користи миноксидил, тоа е најупотребуваниот локален препарат во свет за опаѓање на коса, може да почнете со 2% кај жени, што е посоодветен. И ако успеете некаде кога патувате да набавите гел естрогенски за во скалп, бидејќи кај нас на пазарот не се присутни, тоа се естроген во облик на гел, за да не се постојано се изложувате на орални естрогенски препарати, можете да го користите сосема безбедно месец и пол. Така натаму има еден кој ја го препорачувам, тоа е швајцарски Елкранел се. Ајде да вклучим уште еден гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Поздрав до докторот. Благодарам. Дали може едно прашање надвор од темата? Би го прашал докторот. Поврзано со кожни болести. Ајде повелете. Ајде повелете. Вака, докторе, многу ве ценам. Може би 10 години повише ми се појавуваат црвени точки како брадавички по целото тело. Поготово летен период. Бев на кожен доктор, ми кажа дека ништо не е страшно без поголемо објаснување. Малку сум психички загрижен поради тоа, ако може накратко да ми објасните. А што е диагнозата? Што диагноза ви поставија сега, бидејќи може многу работа да? Ништо страшно, никаква диагноза. А диагноза не кажа диагноза? Не. Па добро, вака сега, бидејќи кажувате дека е тоа летен, многу е, знаете, многу е тешко кога човек нешто не гледа само врз база на описот да каже, ама еве ќе се потрудам затоа што се јавивте да ако е летно време, ако се јавува како што кажувате како мали црвени точки во телото, веројатно е поврзано со потните жлезди, значи еден, да кажам, еден репорит кој се јавува во околината од потењето и тој треба да се надминува со употреба на кремови, на емолиенти на кожата која прават да биде да не биде толку сува, затоа што сувата кожа полесно се оштетува од пота. Може да се користат сега, пак ви кажам, со ограда, бидејќи ова е малку... Сепак е потребен преглед треба, за да... Треба да се види за што се работи. Може да се користат ако чеша, како што кажувате вие, дека имате некој дискомфорт, некој антихистаминици од новата генерација, неседативен тип, кои немаат никакво штетно дејство, а може тоа чувство на дискомфорт да го намалат. Евентуално може, ако е тоа за што јас зборувам, да се користи и B-комплекс во одредена количина, да го регулира тој неуровегетативен тонус кој го имате. Ако се силно изразени тие воспалителни промени на кожата, можете да користите и некои благи кортикостероидни кремови за да ги... Тоа е еден антиинфламатор кој може да го намали проблемот. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете.
Сакам да прашам за син ми има така ќелавост горе на, на челото му се, тие залистоци изразито огромни, големи и прокелавост. Што може да преземеме, он воопшто не е носен на лекар до сега. Така, на која возраст дали е тоа ваша, доктор? 30 години. Добро, ви благодарам. 30. Да. Тоа е по описот што кажувате за листоците, тоа е андрогенетска алопеција и сега сакам да ви кажам дека тоа е процес кој настапува кај 90% од мажите до некоја 60-та година од животот, некаков степен на опадење на косата кај секој, скоро кај секој маж има, меѓутоа на 30-та година кој е тоа позначено, тоа е во рана возраст, се уште млада возраст кај што може да се прават, прво треба да се направи проценка да се види кој степен на, ние го нарекуваме тоа, алопеција андрогенетика или андрогена алопеција, да се види кој степен е. Значи, тие се класифицираат према Лудвиг, тој е авторот, во 7 степени. Значи, едно е ако е тоа почетна некоја прв, втор степен, тогаш можеме да одиме со стимулирање, со миноксидил, да речеме, кој го спомнав пред малку, со одредени шампони може да се даваат. Кај луѓе што се во понапреден стадиум има еден селективен блокатор на тестостерон во влакното кој се нарекува финастерид или пропеција, кој го даваме со малку внимателност заради тоа што и покрај тоа што тој е деклариран дека не предизвикува друг тип на блокада на тестостеронот, кај мал процент може да предизвика одредени проблеми со либидото и затоа тоа треба да се следи, значи да не се употребува на своја рака, тоа го кажувам, а миноксидилот може уште веднаш да го земе. Ако е понапреден степен на андрогенетска алопеција, значи може да се оди со стимулација со плазма, ние тоа го правиме, особено добри ефекти тоа се имаме во последен период кај опаѓањето на што значи тоа стимулација со плазма? Се вади крв од пациентот, се центрифугира, се добива чиста плазма и или со специјални инјектори или со или со обична инјекција се вбризгува во површината на главата на скалпот, се боцка. На тој начин се ти имаат висок фактор на раст, тромбоцити со голем со фактор на раст кој овозможува да се стимулира растот на нови влакна, целиот ендоген потенцијал што постои за раст на косата да се излече максимумот. Ако е веќе понапреднат, ако е трети, четврти степен и натаму, до шести, бидејќи тоа е финалниот кај што нешто може да се направи, може да се направи трансплантација на коса. Тоа е нешто што може да се направи. На кој начин се изведува и сложено е тоа? Тоа е процедура која не е многу сложена, се не е ни многу едноставна. Тоа е хирушка процедура во која пациентот за 7 сати во локална анестезија се вадат влакна од донорскиот дел, обично во окципиталниот предел, позади, значи на тилот, и се префрлаат на деловите кај што нема коса. На прашањето е сега зошто таму се префрлаат, затоа што таму тој дел од косата нема рецептори за тестостерон. И не може да доведе да тестостеронот до опаѓање на тој тип на влакна, така. И тоа е метода која пред 20 години предизвика револуција во медицината, и она што беше незамисливо дека луѓето кои се келави ќе може да имаат коса, се разбира ако тоа се направи во соодветно време, во соодветна постапка, тогаш кога може, со исправна проценка и ако биде направено стручно, е нешто што може да се прави. Ние кај нас го работиме исто во болницата. Реално тоа не е од денешен аспект процедура која зима многу време. Гледате голем број овие спортски звезди кои имаат правено исто така, кои, речеме, ако сте фудбалер, очекувате дека после недела дена ќе треба да продолжите да тренирате, дека треба да удрите со глава топка и така натаму. И таа метода фуе техника, што значи влакно по влакно техника, е нешто што ние го правиме сега. Во овој период доста и цените се спуштија и доста прифатлива за голем број на граѓани. А колкава успешност така? 90%. 90% од влакната кои ќе се пренесат се зафаќаат испрема нашето искуство, испрема податоците од науката. Треба потоа некоја посебна нега? Има нега која не е болничка, која е лична, индивидуална, има само една зелинска газа на местото на раната која отстрануваме кај нас, ние тоа го правиме, потоа пациентот сам си ја брка работа. Андрогена алопеција, односно овој проблем што се јавува на келавоста кај мажите, може ли да биде присутни кај жените? Може, со тоа што кај жените има поинаков изглед. Како изгледа кај жените, како кај мажите? Кај мажите таа почнува на залистоците, почнува триангуларно на залистоците и на темето позади. Значи се и помеѓу себе тие две зони полека конфлуираат, се спојуваат.
Кај жените почнува на медијална линија, на, значи на средината на главата. Аха, значи, како патец. Како патец, и тој патец станува се поширок, поширок и поширок, и веќе станува видлив и се шири према напред, према фронталниот дел. Значи, не почнува типично како кај мажите на зелеистоците, току почнува медијално и таа оди во три фази, значи спрема Лудвиг, авторот по кој кај жени се степенува алопецијата. Првиот е онен незначителен, до третиот кај што е практично една видлива келавост на, на главата. Кај жени може исто да се прави трансплантација на коса, со тоа што е малку покомплексна, заради тоа што се трудиме кај жени да оставиме косата, затоа што мажите ќе ги избричиме за так. За 10 дена или за 2 недели ќе порасне како иглички коса. Така денеска младите ја носат најголем дел косата, и тоа не е нешто што прави голем животен дискомфорт, ама кај една господја која ќе ви дојде со тој проблем, малку е деликатно, заради тоа што треба да се ставите во незината позиција дека не сака да остане без коса и да чека влакната да пораснат после тоа со години, бидејќи влакното споро расте. Така. Имаме гледач кој што очекува се вклучи во Телма амбуланта. Добар ден за него. Добар ден, ви благодарам што ми дадовте можност да поставам прашање. Повелете. Вака, значи како дете ми беше откриена алопеција некаде на 6 годишна возраст. И со третман со течен азот и некои креми, третман со луки, со пријање на местото, позади на, на задниот дел, како кругови се појави на две места, и тогаш за година дена се изрегулира се тоа. И сега имам 31 година и е во втората бременост, а приметив пред некаде месец дена, исто, значи на задниот дел, дека некаде на 3-4 сантиметри диаметар, исто ми е опајена целосно косата. Значи, може и пред бременоста да започнам процесот, но може немам приметено. Сега го приметив тоа некаде во вториот месец од бременост. И сега, што ми препорачувате, дали смеам нешто да правам за време на, на бременост, се плашам да не продолжи да се шири, па да испадне после дека не сум реагирала на време. Така. Што препорачувате во ваква ситуација? Ви благодарам за вклучувањето во емисија. Повелете, професора. Благодарам. Прашањето е комплексно. Оно што, веројатно, вие го имате како дете поминато, тоа е алопеција реат. Вие кажувате дека косата опаѓала на 6 годишна возраст, обично тогаш во тоа во таа возраст не се јавува друг тип на опаѓање на косата, како кругови, како печати испаѓа косата во дел од скалпот. Кај голем дел од пациентите тоа поминува и со локална терапија, поминува и со да речеме понекогаш даваме и одредени други лекови за да тоа го помогнеме. Но сега ова што го кажувате, што може би индуцирано од самата бременост, бидејќи тоа е сепак еден вид нова состојба на која се адаптира организмот, и тие преоди хормонални знаат понекогаш да поттикнат одредени, речеме, автоимуни болести, како што е алопеција реата. Таа автоимуна болест не е опасна, за да не се секирате, од неа ништо не може да ви биде, ниту да доведува до опаѓање на косата, и тој тип што вие го кажувате во периферијата по работ се нарекува офиазис целзи, тип на опаѓање на косата е на алопеција која е прилично, да кажам, незгодна за третирање, но има можности да се третира. Јас сега во бременост не ви препорачувам нешто спектакуларно да користите. Она што можете е да мачкате локален гел, стероиден гел, да речеме гел синодерм, кој можете да го потребувате за да стимулирате раст на, на, на коса во тој дел во период од некој 4 недели. Тоа нема никакво штетно влијание на, на плодот, а може да, да влијае на косата да се, та, да се обновува колку што може. И исто така, она што можем да го сугерираме, некои шампони на база на растителни екстракти кои се препорачуваат за раст на коса. Се друго, ќе го ставиме на страна, додека не ја завршите оваа работа која за вас е во овој период позначен. Професоре, многу користат лукче, ги трија тие места, има ефект? Тоа е супер, тоа е супер. Тоа вака личи примитивно, кога ќе го кажеме, меѓутоа тоа е одлично заради тоа што лукот е добар стимуланс. Проблемот е у неговата непрактичност. Значи, се не можете постојано да се мачкате со лук и да излезете потоа на дворе. Лукот има оној силен мирис кој се чувствува на секаде. Особено во коса. Особено во коса, и тоа држи, како да ви кажам, моја препорака секогаш на пациентите кои ми кажат што мислите, мислам дека тоа е многу добро, но мислам дека треба да се прави така, со услов кажано, во периоди кога останувате дома, немате некоја активност, не е нешто што ќе ви влијае на секојдневниот социјален живот, можете да го користите со така со лесна стимулација, не со агресивна стимулација, со лук, бидејќи лукот е толку силен иританс што е опишан од дамна, од стари времења дека се користел во лекување на опаѓање на косата. При тоа, тоа е нешто што
се советува кај алопеција ареата. Неговото влијание кај андрогенетска алопеција практично. Значи има разлика помеѓу алопеција кај алопеција ареата и имунолошкиот механизам на опаљање на косата. Заради нешто локализирани крчиња. Заради нешто на тие кругови автоантителата од организмот доведуваат до опаљање на влакната и лукот на некој начин доведува до размрдување на тој локален имунолошки одговор, ака се народски кажано, за да го поедноставам за гледачите, и овозможува тој импулс што довел до опаѓање на косата наеднаш да се како некоја склопка, ако сакате да се вака кажано, да се префрли повторно да почне да расте коса. Уште еден гледач чека да се вклучи во емисија. Добар ден за него. Добар ден. Добар ден. Повелата. Имам едно прашање до докторот. Јас сум на возраст од 53 години, во менопауза веќе. Имам проблем со косата, имам многу танко кршливо влак. Само што то не е случај со мене, тоа е и со мајка ми, има тенка слаба коса. И мојата ќерка веќе почна косата да ја се танци. Имаше до 17-18 години така густа цврста коса, дури се чуде ако ве се поедеш на напизер. А после 17-18 години почна да ја опаѓат и имежи влакното и стана танко и кршле. Разни препарати користи, тот шампони, се што слушнала, маски, ама немат никаква така пол. До сега не биле на доктор, на дерматолог. Така да го кажа докторот, дали може тоа да е и наследно, кој си мајка ми и јас, кога бевме млади, имавме густи коса. А ви имавте густи коса, меѓутоа во менопаузата ви се јави проблем со косата? Не, уште порано. А, уште пред. Добро. Ме рекаќи јас да ми уште во пубертетот коса. Добро. Ви благодарам за вклучувањето во Телма амбуланта. Може ли да е наследен проблем? Да, да, абсолютно се наследуваат. Квалитетот на влакното е нешто што е наследно, се наследува и треба да се проба со овие локални стимуланси, јас неколку ги спомнав, како што е локалниот миноксидил, кој е најупотребуван локален препарат, кој е безбеден, кој може во подолг период да се употребува, да се стимулира раст на коса. Треба да се негува со посебни шампони кои стимулираат раст на коса, тоа е оно што го советуваме. А што е со жените, еве, спомена и гледачката, во менопауза се јавува проблем. Што е со ние кои што после породување имаат проблем со опаѓање на косата, смеат ли тие да стават некакви локални стимуланси? Локални може да дојат на стимулација со плазма, на пеја, кој е многу ефикасно во тие случаи. Тоа е нешто што може да помогне многу. Тоа е транзиторно опаѓање на косата. И последното прашање, вела дека стресот е најголем непријател на косата. Точно ли е? Може ли на нервна база да почне и паѓа коса? Може. Стресот може да доведе до опаѓање на косата. Особено силниот стрес знае така да влијае. И тоа е нешто што не е онака измислено, која ќе кажат и народно верување дека од стрес на тој му опаднала косата. Стресот, интензивниот силен стрес може да доведе до опаѓање на косата и тоа е нешто што исто така може да се третира. Нешто што успешно се третира во дерматолошка амбуланта и таквите пациенти треба покрај оној, да кажам, психолошки дел од проблемот што треба да го надминат со стресот кој тоа го предизвикало, може да додат и на корекција на проблемите што ги имаат на дерматолог. Така, значи, има во принцип, проблемот може да се реши. Да, проблемот е решлив, проблемот не е нерешлив. Ви благодарам за денешното гостување во Телма амбуланта. Ви благодарам на поканата и со задоволство секој што сум гостин кај вас. Почитувани професор доктор Андре Петров, дерматовенеролог во АДЖИ Бадем Систина, беше нашиот денешен гостин. Се гледаме секој работен ден на телевизија Телма во 13 часот и 30 минути, значи малку порано летен термин. До гледање.